spreman sam na još jednu žrtvu. Vredi se boriti. Živim za to. Moja familija živi za to. To je moj život. Uvijek na pobjedu. Tebi naš večerašnji gost u EHF Euro 2022 podcastu je proslavljeni makedonski reprezentativac Goran Đurgonovski. Gorane, hvala ti što si izdvojio vreme da pričamo malo o ovome što se dešava na Evropskom prvenstvu, a pre svega o budućnosti makedonskog rukometa i makedonske reprezentacije. To će nam biti prioritetna tema, ali ajde prvo da prokomentarišemo današnji dan. I pored svih ovih COVID okolnosti i ujdurme i neprijatnosti koje doživljavaju pre svega akteri šampionata i mi kao posmatrači, gledamo ono što smo i želeli od evropskog šampionata i ono na što smo navikli. Uzbudljive utakmice, povremeno i jako dobar rukomet i puno uzbuđenja. Danas Island bez 10 standardnih igrača, ja mislim, pobedio Francusku i to ne da ih je pobedio, nego ih je razmontirao. Pre toga Crna Gora poražena od Holandije i na kraju odlična utakmica Danske i Hrvatske. Hrvatska se junački baš držala, ali na kraju nije uspela. Koliko stižeš da ispratiš i kako ti se čini sve ovo što se dešava? Ajde, prvo dobro veče vašim gledalcima. Ne znam da li da pričam srpski ili makedonski. Pričaj. Malo, pa dobro, polesno mi je sve kako na makedonski, zato što da ne se nosam u situacija da zboruvam kako nekoj od Vranje su govor na mana. Isto malo da se našalime okolo ova. Jas za минатото коло спомнав дека беше навистина еден реалитет да надпреварите кој што се одигра, ни еден од нив немаше некаква неизвестност, ајде да кажам, генерално. Што не беше случај овој пат, зборам за првото коло. Во ова второ коло веќе имаше Русија, беше пред нерешен резултат на чекор и нормално имаше ајде да кажам пак некој изненадување, од кој Исланд е веројатно најголемото. Холандија не можам да го наречам така, иако ја ставивме Црна Гора како некој фаворит, имајќи предвид мина труд на ова првенство. Yes. Што се покажа од друга страна дека црногорците на првиот испит како фаворити тешко го поднесоа тоа. Значи тешко го него издржаа, да кажам, како фаворити. Мислам дека и селекторот нивни и тоа го кажа во миг зоната дека очигледно не се се уште спремни да го имаат тоа бреме на себе. Рекол Бранко Вујовиќ лепо, било е више несигурности јер се више очекивало. Mislim, prosto rečeno, stvarno jeste tako. Protiv favorita su išli na glavu, šutirali srčano, igrali su srčano i sada, naravno, ali je bilo više očekivanja da se pobedi utakmica i to nije prošlo dobro, ali eto. Jedna interesna paralela, znači Hrvatska na duelot sa Crna Gora се однесуваше комплетно различно од дуелот денеска. Денеска беше навистина премотивирана и издржа, можам да кажам, до самиот крај со една врвна Данска, имајќи предвид дека, колку што разбрав, Хрватска до овај момент има 31 ракометар сменето. 35. Значи, неверојатно е каков е тој базен на играчи кој што го има Хрватска. И да не збориме за Исланд, кој што она што го направи денес е навистина фантастично. Ако може тука да се каже нешто, Исланд, моето искуство со Исланд е дека Исланд е, иако по раст може би не многу габаритна и висока репрезентација, исклучително важи за исклучително цврста репрезентација. И ако некој може да им парира на французите во тој дел, тоа е Исланд. Тоа е мојот печаток. Денес се покажа, особено со едно тотално некреативна Франција. Со еден Карабатич кој што според мене уште пред првенството тоа го најавив, дека од она што јас го следам и во клубот кај што игра,
станува поголем проблем од што е од корис на, на екипата или на репрезентацијата, со цел респект према тоа што тој го има направено изминатите 20 години. Во ево, моментов, ево ми наслов за подкаст, веќе си ми дал наслов за подкаст. Молим? Веќе си ми дал наслов за ову причу. Да, мислам дека дека Карабатич веќе станува повеќе проблем за ова. Тоа е мој личен став. Денес, без разлика и на денешниот надпревар и на минатите, мислам дека време е веќе да Франција се трне од тоа од неговото утице, од неговото влијание. Она што следува во Франција е веќе прашање на ова, иако пак ќе кажеме, на ова европско првенство не можеме да повлечеме црта, имајќи предвид дека многу репрезентации се соочуваат со проблеми, но од она што денес го видовме од Франција, од оние млади играчи кои што денес настапија, мислам дека ќе им треба уште едно до две големи надпреварувања за да можат да бидат оние вистинските. Пред се тука мислам на 2-3 играчи кои што се од Нант, кои што мислам дека уште им треба време за да можат да го држат ритамот кој што го наметна или, да кажам, стандардот кој што го постави Франција изминатите десетина години. Шта мислиш, кој ќе сте групе полуфинале? Ел може Исланд да за разлику, например, од Црне Горе, да изнесе то бреме фаворита кој ќе можда имати против Црне Горе свакако, а Бога ми може и против Хрватске. Па јас сега малку се обидов да ги видам табелите како изгледаат сега. Од она што можам да видам, Исланд ако доби еден надпревар, мислам дека ќе биде во најмала рака со исти бодови со Франција. И сега Исланд сад има можам... исти, да. Исланд сад има, да ти олакшам, има исти број бодови. Сега има исти број на бодови и ако во ситуација да е добие Црна Гора, може да си дозволи во последно коло и да загуби, би имал исти број бодови со Франција, а има меѓу себе подобар дуел. Барем од она што сега можам вака во моментов да го ова. Дали може да е добие Црна Гора? Во секој случај, да. Иако мислам дека и од она што го читав пред првенството и од она што го знам за црногорците, го покажа тоа дека имаат навистина голем, широк, да кажам, голем број на бекови кои што можат да играат на некое одредено ниво и тоа се покажа на ова европско првенство како добитна комбинација. Значи, навистина можат многу поголеми репрезентации да им позавидат на тоа што го имаат на десната бековска позиција како капацитет и како моментален квалитет. Но и секако како перспектива, затоа што ниту Чавор, ниту Бранко Вујович не се се уште до крај оформени играчи, ако нормално играат во добри клубови, тоа не е спорно, но мислам дека како бекови, имајќи предвид позицијата бек дека се формира и малку подоцна како позиција која што решава, која што е носител на играта, мислам дека имаат уште некоја година да станат тоа што треба да станат и од тој аспект Црна Гора навистина не треба да се грижи. Сепак тука јас кога веќе станува збор за Црна Гора би сакал да го потенцирам влијанието на Роганович, колку што јас знам тој таму е веќе 3-3 и пол години работи, значи еден период сосем коректен период за Балканот, имајќи предвид дека ние сакаме се на брзина и се сакаме сега и веднаш, и ако не е така, бараме да бидат некои глави одсечени. Значи, Зоран Роганович има доволно години работи тука и еве ги веќе резултатите на тоа што тој го работи. Да бидиме реални, Црна Гора и изминатите 2-3 години, ево реал горе-долу исти состав, но пак ќе потенцирам, има играчи кои што се во такво годиште кои што или созреале за две години, играле во добри екипи, како што е Келце или Вецлар или било кој, и од друга страна
се надоградиле со млади играчи. Значи, вие не можете да занемарите дека Симич е веќе 3 години минимум во Германија. Значи, тоа не е истиот Симич кој што бил предходно, мислам дека во Данска беше. Во Шведска. Така да, сакам да кажам дека влијанието на Рогановиќ е очигледно и јас од она што можам да го видам, не само како то поставка на игра, него однесување на терен. Значи, тој не е никогаш ниту претерано нешто, да кажам, возбуден, не излегува од контрола. Може би резултатите му одеа во прилог, па го видовме и во такво светло, но во секој случај остави многу добар впечаток. И она што е многу интересно, јас го напоменав во минатата колумна, а имајќи предвид со што се соочуваме, а тоа е COVID, пандемијата се уште и влијанието незино, како интересна работа, како Хрватска и Црна Гора ги заменија улогите од почетокот на месецов до сега. Значи, ако Црна Гора беше во една дупка, од која што не се знаеше дали може да излезе, без тренер на тренинзи, без селектор, дури и допатува без селектор, поминувајќи прва фаза, комплетно се сменаа работите, кај што сега Црна Гора е малтене комплетна, а од друга страна, Хрватска секој ден вклучува нови и нови играчи. Мислам, не е само Хрватска, ама конкретно нивниот дуел ме инспирира на тоа да направам една паралела меѓу тие две презентации кои што се најдоа во различни периоди, во различни проблеми. Иако Хрватска и пред првенството имаше проблеми, и се уште има проблеми, и Дувњак не се ни појави, но интересно е како Црна Гора и се поклопија коцките во аспект на тоа како се враќаат играчите и како се приклучуваат. Она што може че денес да се забележи, што исто така ме импресионира и не е карактеристично за ова наше подјевне, е распонот на играчи, бројот на играчи кои ги вклучи Рогановиќ во игра и кој што сакаше да ги знаејќи дека треба да трча со една Холандија, која што е моментално број еден изненадување на Европското. Да. Добро, ајмо сад да урадимо анализе, диагнозе репрезентације Македонија. Кажи ми прво овако, кад се завршила последња утакмица против Данске, односно веќе, ајде кажемо друга утакмица против Црне Горе, каде се знало да е други круг недостижен, како си размишлил и како си се осеќа? Јеси бил разочаран или си очекивао тако нешто или како веќе? Види, јас уште пред Европското првенство најавував дека следејќи ја репрезентацијата, колку што се можеше да ја следиш како во дел на тренажен процес и во тоа една надпрева што го играа во Скопје, искрено бев малку изненаден од неучеството на селекторот во самиот тренажен процес, односно дозирањето негово, и она што тој не одигра ни една минута во тие пријателски надпревари, може би, од една страна, давајќи им на младите порака дека немојте да веќе рачунате на мене и дека вие мора веќе да ја носите оваа селекција, од друга страна, може би, одеше на фактор изненадување, на што јас бев... Што сам ја мислио? Убеден дека тој, имајќи предвид дека нели пред самото Европско ние размислувавме дека Словенија е нашиот главен противник, не Црна Гора, и дека тука треба да имаме ние фактор на изненадување со селекторот, со помошникот, тренер, со Стојанче и со уште еден двајца, и тука треба ние да ја добиеме на фактор на изненадување, а потоа ќе биде полесно. И искрено верував дека ова репрезентација најмалку што може е да ја помине групата, затоа што, да бидеме реални, значи, порувам сега кога ова репрезентација би била комплетна, од старт со Митрески, со Пазаров и подосна, нели, Стоилов доби и се појави COVID позитивен, значи, реално ова репрезентација можеше и требаше да ја помине групата.
Искрено, знаеш, не сум ја човек што мене нешто така ќе ме разочара во некоја мера. Македонија можеше и да е помене групата. Многу е поважно ние каде што добивме од аспект на играчи и од аспект на каде ние можеме додиме наредни 2-3 години, најмалку 2-3 години. Тоа е малку проблематично во моментов, а нормално еден јас го напоменав и тој еден парадокс кој што се случи да ние стартуваме и надпревар со играч кој што е апсолутно неискусен во моментов според мене, во моментов и неподготвен за да може да носи таква репрезентација на големо надпреварување, да видиме дека погрешивме, да го седнеме на клупа и тој да не влезе останатите 53 минути во надпревар и таа работа да ја повториме уште еднаш. Тоа се уште мене не ми е јасно зошто е така, што се случи. Не сакам и не можам и да верувам дека тој стручен штаб на чело со Лазаров не може да препознае колкав е капацитетот моментален и квалитет. Не ми е тоа, не можам да поверувам во тоа, а особено да ја повтори таа грешка и потоа да се носиме во ситуација Миркуловски, Кузмановски, Стоилов и останатите да треба да вадат жешки костени. Така да сакам да ти кажам дека не сум нешто претерано разочаран, не бев, ми беше жал можеби повеќе, затоа што еве сега ќе видиме како ќе се рефлектира тоа непоминување на група. Знаеме дека во март месец, април ни доаѓаат значи квалификации, па бараж и тука можеме да се донесеме во ситуација веќе да го изгубиме континуитетот кој што е особено важен од повеќе аспекти и од аспект на популаризација на самиот ракомет, држење на тензија, собирање искуство на тие млади играчи, затоа што, како што најави и селекторот и останатите, дека ќе го поминим, ќе одиме на бараш со Миркуловски и Стоилов и потоа веќе, значи, ние би сакал да верувам, е тогаш би било многу пострашно ако ние тој бараш не го поминеме, тогаш би било за нас пострашно него поминување на оваа група, но на некој начин тие работи се поврзани. Не влегувањето во втор круг ти носи многу посериозен противник во бараш, па и во квалификациите има некои репрезентации што можат да бидат за нас проблем. Швајцарска и Румунија ту фигурирај како најчи противници. Па Швајцарска, Румунија, Фарски острови, тоа се некои репрезентации, мислам Фарски острови, колку и да изгледа смешно е репрезентација која што расте. Па смешно ти кажам. Па затоа викам сега, значи зборам за поширока јавност, Фарски острови може да изгледа смешно, може би Холандија би ни изгледала смешно пред 3 години. Но во моментов таа има два играчи кои играат во Пари Сен Жермен и Магдебург. И Лемго во крило игра. И Лемго, и како се тие играчи селектирани да дојде во Магдебург? Значи, како се оди во Магдебург? Како се оди во Пари Сен Жермен? Колку филтри треба да поминеш ти? Значи, ние не збориме за случајности тука. И денес, нешто што беше очигледно дека Холандија, да, може би во голема мера зависи од Кај Смиц или од Лук Стенс. Но во никој случај не е само Лук и Кај там. Значи тоа имаат еден одличен пивот, имаат одлични крила, да. И да не збориме еден парадокс на големи надпреварувања. Шестиот голман дојде да настапи и да направи. И да биде играч на превара. Мислам, стварно е ова европско е стварно е во најмала рака чудно и лудо. И може би и тоа има некоја интересна нота дава на самото надпреварување. Навистина е интересно да се види, пошто до сега не сме забележали. Иако може да дискутираме, а и денес, мислам дека денес беше или вчера, Дагур Сигурцон имаше сериозна критика на ова што се случува. Значи дека на вистина не се води грижа за играчите.
Да, мислам дека е веќе познато многу добро и знаеме како функционира. Само прашање на време е кога играчите ќе се соберат и ќе се организираат и ќе го прекинат не само ова што се случува со COVID. Може би ова со COVID ќе заврши уште во јуни месец. Што се случува со континуираното играње на големи надпреварувања? Значи, секој две години има европски, секој две години. Било е покуша, ако се сечаш пред 2-3 години, ако нема и 4, ајде, кад е била она кампања, много светски познатих играча су се придружили. Карабатич, мислам, или Game Shamer или тако нешто. Да, Play the Players. Меѓутим, ништо од тога. Мислим, ово е, да будемо реални, баш оно што е Дагур рекао, да после свих тих мера и малтретирања и убијања у појам, играње са здрављем играча, било којег, кој дође и буде изложен туристима или људима који нису заштећени на исти начин као и они, то стварно обесмишљава све ово што се ради. И ја верувам да ти као играч нисе би у сличној ситуацији, али можемо само да замислимо колико то поремети играч и колико је онда за исход и утакмица важно ко је колико спреман, мотивисан, фокусиран поред свега тога. Да, така, здрав. Значи, во секој случај, јас не можам да замислам како изгледа тоа да настапуваш во Бундеслига и да завршиш на 29 декември и ти да треба да се јавиш на 2-ти, 3-ти јануари. И тоа е нешто што е континуирано, не е инцидент. Значи, не се случува тоа една година, две. Значи, ние имаме сега ситуации кај што Карабатич изминатите 20 години игра континуирано. Значи, тоа е нешто што се граничи со ненормала, не е нормално, значи тоа. И до каде може да се оди? И веројатно во иднина ќе имаме, мислам дека Германија имаше некои сумливи откажувања во иднина клубовите ќе сигурно ќе бараат начини да ги притиснат играчите да се заштитат, да се заштитат себе си, односно да ги заштитат играчите, а на тој начин да се заштитат и себе си. Затоа што, знаеме, се вложуваат средства, подпишуваат долгогодишни договори, а од друга страна ти се враќа играч повреден, истрошен, не само физички и емотивно, и тоа е на секој јануари е истото. А периодот од завршување на првенство до почнување на дури и на Лига на шампиони не е така голем за да ти можеш да се рехабилитираш. Фудбалот се игра во јуни месец, а првенствата почнуваат во септември. Значи тоа е сериозен период на рехабилитација, одмор, психички, физички и било како. Овде се случува една, навистина, дури и жените се во попривилегирана ситуација од мажите, што играат првенство во декември, мада тие играат па Лига шампиони почнува веднаш после. Со стварно ја разбирам, да, некој може ќе направи паралела сега со НБА лигата во аспект на тие кај нема пауза. Нема да се направи паралела во финансиског аспекта. Да, не можеш да направиш паралела со НБА. Тоа е, прво, таму е се дозволено. Значи, дозволено ти е да примаш. И тоа е еден пресметан ризик на сите тие таму. Што би рекол Никола Јокич, ние сме мајмуни кои што играат само за многу пари играме. Значи, да. Ние сме забавувачи мајмуни, тоа е тежок израз, но така е. Само што заработуваат многу пари. Иначе, филозофијата е таја. Забавувам луѓе, играм циркус, правам циркус и забавувам луѓето. Докле после. Така. Тоа е свака утакмица бити или не бити на велики такмичење, на нож. Особено на овие простори. Гледаме како поминуваат, дури и за мене изненадување беше дури нашиот селектор неочекувано за мене беше мета
после првата, ајде не, после вториот натпревар беше мета на, на, на сериозни критики. Не зборам од стручна јавност, зборам од поширока јавност, од обични луѓе, кој што искрено ме малку и ме зачуди, да кажам, затоа што неговиот кредибилитет е се уште нормално до плафон, имајќи предвид минатиот труд и за Македонија и на во светскиот ракомет. Така да сакам да кажам, кај нас е секогаш така, еве, ве следам и вас како Србија, сега се поставува прашањето дали ова може да изремети српскиот ракомет. А види, српскиот национален тим, не српскиот ракомет. Српскиот ракомет никогаш нема мрднато последните 10-15 години. Ние се зборуваме за српскиот национален тим, кој што реално нема врска некаква, да кажеме, со српскиот ракомет. Така па што да, зинима сличност код нас и код вас? Значи, оно што е Тони покренуо со Србијом, слично е Кире нешто касније покренуо со Македонијом након лошег издања у Египту, узео репрезентацију и одмах је Србија победила Француску, Македонија је победила Данску и имала добре квалификације и Србија имала одлични квалификације и то смо, то и даље, бар ми у Србији, добар дел нас доживљава као напредак и онда тако треба. И дошло до пораза до неуспеха и испадања у групи на новом европском првенству. Ali da li i srpski neuspeh na ovom prvenstvu i makedonski može da se arhivira u onu fioku COVID? Znači da se stavi pod apsolutni uticaj COVID-a, nemogućnosti adekvatnih priprema, planiranja i tako dalje. Pa dobro, mora da priznajeme deka od aspekt na COVID, Македонија, имајќи предвид дека го изгуби, не сакајќи да ги омаловажам играчите, кога зборуваме за тоа кого го загуби од COVID, беше тоа Митрески на првиот надпревар и беше Стоилов на последниот надпревар. Па, ние Стоилов играо ни против Црна Гора. Ете така. Значи, Лазаров не е во COVID. А за Србија беше навистина една сериозен удар, кај што јас колку што го слушав и Джерона, нели беше гостин кај вас на кај Жика, значи таму би се случувале тренинзи со условно кажано токи-воки или со на далечинско, мислам, ти таму немаше, Србија немаше настарна играчите што тој во еден период од подготовките од 2 јануар до пред почеток, тој не можел да собере две екипи на терен. Значи, тоа биле некои полуиндивидуални тренинзи, не било тоа. Така да, од тој аспект не можеме да ги споредиме проблемите што ги имаше Србија со проблемите што ги имаше Македонија од аспект на COVID, а дека проблемот е што она што мене ми се врти во глава овие неколку дена и како поими го повторувам, базенот кој што го на играчи кој што ги има Македонија е неспоредливо помал во однос на Србија, во однос на Хрватска да не збориме, или Словенија, па се виде и во однос на Црна Гора. Чи нас еден играч, не збориме еден играч како Кирил Лазаров. Како Кирил Лазаров прави разлика во било која светска репрезентација, не во Македонија. Значи, збориме нас Столе Стоилов, имајќи предвид, е тука може да збориме што е направено, имајќи предвид како селектираше селекторот, нас проблем ни настана кога Стоилов стана позитивен. Да ти имаш играч кој што ти е 2000-2001, не е тоа дека е тој млад. Видовме денес Халмгрисон со 2000-та година што направи. Но да не правиме паралели од таков тип, тоа е невкусно. Значи, али ви кажу... Збор. Извини, расте. Нема проблема. Значи... Сами кажи, дали е због тога, дали е баш због тога што си сада рекао, важно да играју и Кире, и Жути,
i Stojanče naravno u baražu za svetsko prvenstvo, kako bi se učinilo sve da se omogući to veliko takmičenje, da bi ovi mladi igrači koji će morati jednom da preuzmu glavnu ulogu dobili to iskustvo igranja na svetskom prvenstvu, jer internacionalno iskustvo kroz igranje u Makedoniji neće dobiti. Vide, sekojaš je važno da igrati igrači koji što se podobri od tije što ga imaš. Mirkulovski, Stojilov i Lazarov se u momentov ušte podobri od tije što ga imame. Ali onda ne možda pričati o podlađivanju reprezentacije. Ne, pa ja to go napišav i vo jedna od mojte kolumni. Не можеме ние да зборуваме за подмладување кога 25% од репрезентацијата ние играчи родени 2000-та, а останатите 75% се играчи кои што се ветерани или пред година две пред ветерани и останатите се играчи кои што се родени 96-97. Немој сега за 96-97 да разговараме дека се тие млади играчи, особено што тие играчи имаат по минимум 5 големи натпреварувања. Да бидеме реални, тоа не е подмладување. Подмладување е овие 4-5, условно кажано, деца, кои што сега влетаа во ова приказна, кои што според мене ниту имаат настапи во свој клуб сериозни, уште помалку во европски рамки. Тоа е многу сери. Ние го спомнавме сега Халмгрисон. Халмгрисон брани за год гудме и тој игра во Лига Европа. И стиже у Нант сад. Така, оди во Нант наредна година. Значи, дали нашите играчи, овие што се сега 2000-та, имаат некакво искуство за да можат да се носат или тие ќе се учат на големо надпреварување? Тоа е сериозна анализа. По мене, мислам дека, имајќи предвид искуството на генерацијата што беше пред мене, позади мене, се играше Европа, се играше Лига Шампиони. Тоа е друг. Потоа се доаѓаше во ситуација, се губеше Лига Шампиони, не дека се добиваше. Потоа почна Металург да добива големи екипи, малку подоцна. Вардар играше во Европа, значи играше во исто и во Лига Шампиони, со учество на македонски играчи, не овој Вардар што освои две титули, со еден и пол играч. Значи, некој друг Вардар. Сакам да кажам дека многу е, мислам дека е еден збор многу ризично, многу е ставено на коцка да ти сега очекуваш Георгиев, Митев, Симоновски или Костески да можат во моментов да одиграат нешто сериозно на големо отпарување. Ја не очекував ни дека тие ќе добијат. А ние го имавме во ситуација на двете најважни надпревари, еден од нив јасни беше поставен на фундаментална позиција. Што можеме да очекуваме? Значи, тоа беше... тоа по мене, мислам дека не беше во ред. И тоа се должи на еден проблем кој што ние го имаме во делот на 96-та година и проблемот на една дупка од играчи 98 година. Ние немаме во ова селекција, со исклучок на еден играч Мишевски, кој што е 98, немаме играчи од таа генерација, а имаме во клубовите, во Еврофарме Танковски, значи, го имаме, ете, не е 98 повозрасен е Петров, кој што беше таму и не доби шанса. Значи, да разговараме сега што ако ние можеме да постигнеме подобар резултат со неколку ротации. Нормално, никоја не е гаранцијата, но по мене мислам дека повеќе шанси имавме. Да... Друг проблем е што Танковски и, не знам, и Костески и Кукуловски што не играат. Тоа е друг проблем. Ние сега сакаме за Исланд да разговараме. Па Исланд нема најака лига во светов, Исланд нема клубови што играат сериозен ракомет во Европа, но Исланд има еден канал преку Скандинавија, преку Данска, кој што генерално е поставен така да се што е
сериозно оди во данските клубови, таму поминува филтер и оди во Германија. Значи, ние овде се носиме во ситуација да Еврофарм има 5 играчи, македонци 10 играчи, и сега ние очекуваме Костески да реши надпревар на Европско првенство, а тој годинава има 10 минути во Европа играно. Знаеш што е симптоматично исто? У сво дужно поштовање свим играчима, не желеќи да омаловажим било кога, симптоматично да играч или играчи из другог тима, например Еврофарм Певистера, буду не само да буду репрезентација, него да буду чак и у првој постав. Да потрошат најмногу минути на Европско првенство. Јесте и сега. Која е логиката? Дали има комуникација? Треба да има комуникација. Значи, видете, Кирил Лазаров не е селектор на Македонија. Во бившата држава имаше еден термин, тој се вика савезен капитен. Да. Значи, тој е од горе до дол и се грижи за сите селекции. Видовме дека имаше, ги водеше и 2002-а. Нашата најталентирана репрезентација, че дојдеме и до тоа понатаму. Значи, која е логиката да Цветан, кој што беше во прв тим, го вратија во втор тим, нас ние прво крило во Македонија на Европско првенство. Дали до таа мера немаме играчи? Ако немаме играчи, тогаш ние овде джабе зборуваме. Ако само ние до таа мера немаме играчи... Да, ема нас кој бил повреден. Не мисля некој да смо тоа заборавиме. Така, да. Значи, нас ни се случува, која е та филозофија? Цветан Кузмановски годинава изгуби 10 европски надпревари во Еврофарм. Значи, изгуби 10 надпревари. Тоа, мислам дека е одговорност на Бабич, кој што нормално, не му е, воопшто не му е гајле за тоа. Него го интересира само дали ова година ќе донесе титула во македонско првенство и добро да се представи во Европа. Тоа е политика на клуб. Дали се занима клуб, то питање треба поставити. Тако, извини? Па дали е тоа амбиција Желка Бабича или Желко Бабич ради на остварење амбиција клуба? Видете се, Еврофарм не е клуб кој што ќе го чека на Желко Бабич да создава некого, предпоставува. Значи, тој бара сега одма, титула во Битола. Мислам дека е тоа главната поента. Не сакајќи да ги омаловажам европските амбиции, наравно, за кој што мислам дека се уште не се зрели, затоа што треба да помине време. Сите поминаа време, и Кометал помина време, и Вардар помина време, и Металур помина време. Треба и Еврофарм да помине време и да потечат неколку, уште неколку милиони евра, за да се научи занаетнот. И тоа е, значи, не можете вие да барате од Бабич да размислува дали Цветан Кузмановски. Но покажува Цветан Кузмановски дека треба да биде дел. И ако тој клуб, а еден клуб, не може да се води не може својата политика да ја води само во однос на тоа кој е тренер. Бабич е денес тренер, во јуни не е. Дали Пато казо че го смени Еврофарм? Значи, еден сериозен клуб мора да има спортски директор и да има структура на спорт внатре, која што кој и тренер да дојде, треба да се согласува со таа политика, за да може, и тоа е истото и за репрезентација. Значи, не може Бабич да го држи сидрото на Еврофарм, во никој случај. Не е генерален менаджер на Еврофарм, генерален менаджер е Арсен Венгер, беше. Ме сваќаат? Значи, овај е тренер, друг го држи кормилото, политиката во клубот во кој што сум јас сега. Ја создаваме луѓето што сме внатре, без македонски играчи, по секоја цена. Испаднавме, да, излеговме од лига, да, сега продолжуваме така. Секој тренер што ќе дојде ќе рече, бе дај барем да земеме некој левак сега, странец ќе најдеме, имам. Ти мораш да имаш структура внатре што ќе држи сидро. Затоа што денес е, утре не е тренерот, особено на овие простори. Затоа викам дека Цветан Кузмановски мораше годинава
да биде во првиот тим на Еврофарм и да потроши сериозни минути во Европа. Гледајќи го Велковски, кој што на овој или на онај начин трошеше добра минутажа кај Бабич, и тој беше според мене најстандардниот играч, играчот со најдобар печаток, комплетен, исто и Гоманите немаа лош печаток, но Велковски, играјќи солидно во одбрана, играјќи ја својата игра во напад, кај што тој не е прв потрошач на топки, не е тој што решава надпревар, тој е секојаш пратиоц, секојаш знае диспрати, има добра глава, има добар пас, гледа се, и е еден корисен играч на крајот од денот. Е, сега, негов проблем е што ние треба да го компарираме со некој што бил предходно, тоа е невозможно во моментов. Мислам, лудо е да го компарираш. Така да, кога ќе се повлече црта, ние во некоја, во една, мене, без разлика што моите, ајде да кажам, моите излагања, моите колумни, некоја се изгледаат сурово, изгледаат критички настроено. Пошто ако ние не сме критички настроени, ако ние сега, ја и ти разговараме дека се е овде бајковито и кај вас, ние во тој момент почнуваме да тониме. Ако може да се тони, затоа што Македонија не е од сега. Македонија три првенства со ред е во слободен пат. Дали овој слободен пат, кој што се наметна на ова првенство ради повреда на Лазаров, Стоилов, Ковид, Митрески, на минатото ради не знам што, не е битно. Македонија е во слободен пат, дали може некој да го застане тој пат, е прашање на време. Прашање затоа што ние викаме, имаме талентирана генерација 2000-та, имаме генерација 2002-та уште поталентирана. Додека дојде 2002-та да акумулира искуство, поминаа три големи надпреварувања. Ако ние можеме да се носиме со тоа, ние треба сега да излеземе и да кажеме, да, нас нема да не има. 2-2-3, 2-2-2-3, 2-4. Нема да не има. Ама ќе излеземе во 2-5 или 2-4 и ќе бидеме конкурентни. И застануваме позади. Затоа викам, многу се тука, многу прашања се тука отворени. Однос со медиуми е многу важна работа во наше, впрочем и во се друго. Ако ти немаш ти како новинар јасна слика што јас сакам да постигнам ново европско првенство, тебе ти оставам простор да критикуваш и да го интерпретираш мојот настап како сакаш. Јасно. Јас сум концизен. Излезам на пресконференција и кажам, ќе играат 2000-та, 2002-та и ќе губиме. И не знам дали ќе поминеме бараш. Но ќе ја создаваме ова. Ќе даваме по 3 чартери во годината, ќе одиме во Шпанија, ќе одиме во Египет, ќе одиме во Германија. И за 3 години ние ќе бидеме конкурентни. Да не се лажеме, Македонија ниту е капацитет на површина, ниту на луѓе, најмалку економска, да ние мора да бидеме некаде и уште да бидеме конкурентни, да поминуваме групи. Не, но да знаеме кај одиме. Предпоставувам дека и кај вас се случува истото, и кај вас сеја ќе има група на луѓе кои што го чекаат Джерона на чошо се вика, за да... Мислам дека од она што јас го гледам се, јас не сум вклучен во српскиот ракомет, а го слушав Вучко, мислам дека беше пред ден-два, мислам дека беше Вучко, и еден лик кој што многу го почитувам и кој што многу убаво кажа, нема валда националниот тим да го оправа српскиот ракомет. Кај вас е малку различна ситуацијата. Ние се уште имаме луѓе кои што инвестираат во ракомет. Вие одамна немате луѓе кои што даваат пари во раку. Нажалост, да. Мислам, читав јас и колумната на Жика, кој што исклучително го ценам, и на вистина компарацијата со кака Партизан и кака Звезда, да не одиме со фака, е смешна. Кај нас не е така. Кај нас ракометот се уште ороводи во однос на буџет. Значи, Вардар е топ, Еврофарм е топ,
И имаш уште 4-5 клубови кои што имаат убави, интересни буџети, ако ги насочат правилно да биде тоа убава приказна. Значи, така да, има некои исти моменти, но во аспект на клубски ракомет, знаеш и ти, мислам, јасно ти е дека долги години нашите патишта на Србија и Македонија се разидуваат, почем ние дојдовме во ситуација да имаме европски првак, што е... Не знам. Тоа е научна фантастика. Научна фантастика. Е, сега, тоа што некој бил европски првак, а тука немало играчи кои што требало да бидат дело тоа, или можеле да бидат, или не биле, и предходно кога некој друг играл 2-3 четврт финали на со 12 репрезентативци, е, сега, тие долгови дојдоа на наплата. Значи, зборувам за периодот на Вардар, зборувам за периодот на Металург. Кај што нас, 12 играчи, цела година ни играа Лига Шампиони и ги победуваа тука Колдинг, не знам, Копер, до една Барселона и така натам. Е, сега дојдоа тие работи, затоа ние мора да бидиме реални. Прво, да се разграничи која е функцијата, кој се луѓето околу него. Не ние да разграничиме, ние не сме ние тие што одлучуваат. Тоа е работа на федерацијата. Кои се луѓето околу него? Дали се тоа вистинските? Дали се работи за селектор или савезен капитен? Ако е савезен капитен, дали во јуни ќе има екипа? Дали ќе биде тренер на екипа? Сериозна функција е да биде сојузен капетан. А во исто време да имаш екипа која што ја водиш. Значи, тоа се работи од мој аспект, може кој како сакаде, но сега да ми размислуваме за некакви глави е лудо, но никој не смее да се остави. Имаше една бев гостин во една емисија, вика, холандскиот селектор е веќе 7 години на 6 или 7 години е на чело, исланджанец во Холандија. Ерлин Ричардсон. Тоа, па ако тој работи добро, ако се гледа и Тони Джерона, верувам дека наредни 5-6 години ќе биде. Сумњам да е Ричардсон толико дуго прича, морам да проверим, сам си ме заголицао. Значи, мене, кај шо бев гостин, домачино тоа ми го постави како теза. И јас во моментов не можам да кажам. Но, ако е така, значи тој работел очигледно добри работи. И затоа е тука. Не значи дека ние ако го оставиме некој 4 години, дека тоа по дефолт тој работи добри работи. Супер контрола мора да има, критика мора да има, апсолутна власт никому не му треба, ни не е добре дојдена во никој сегмент од функционирањето, па и од овај. Така да, апсолутно е лудост ако некој сега размислува дека ние треба да менуваме никако, да поддржиме, да го видиме наредни... Слично као код нас. Значи, спомина една година, стартува олимпијски циклус, 4 години наредни. Добро, но тоа не значи дека ти за 4 години некои ликови што се во неговиот стручен штаб сега, за 4 години во еден клуб кој што беше убава приказна направиа такви проблеми, што веројатно никогаш нема да се излече. Така да, која е та гаранција? Па бил тој и најдобар играч во историја на македонски спорт. Значи, контрола, критика, јас ова што го работам, мојот волонтеризам во ова, е само за да поттикнам размислување и овај денешен разговор со тебе е во насока да се поттикне размислување или да се постават некои прашања на маса со цел ние додиме напред. Вие сте мали, ние сме премали како држава. Ние сме минорни како држава, за ние сега да имаме овде страни и да се ова. Така да, пак ќе кажам, Лазаров верува дека генерација 2000 надополнета со 2002 е генерација која што може Македонија да ја врати на патеките негови. А дали ќе те генерације, као што сада Лазаров води ову,
da vode u bliskoj budućnosti Filip Talevski i Kuzmanovski. Da li tako vidiš reprezentaciju? Makedonije za dve godine, ajde, za tri godine, nebitno, možda i za godinu dana, kada se definitivno povuku Kire, Žuti, Stole i ko već. S ovakav bazen na igrači, koji nije nas izborat. Verovatno slediš deka Filip Talevski je verovatno najkritikovan igrač na Balkanu. Jeste. Тоа е, мислам, тоа е тоа што се случува со тоа момче е незапамтено во македонски. Трпи дечко, као да е по рођењу обећао да ће бити Никола Каравачич македонски. Као да му је то рођење предодређено и да то мора да буде. И стварно не био му у кожи са таквим притиском јавности. Невероватно да један играч то све треба да трпи. Јас го имав и тој дел повторно, иако минатата година по завршување на Европското имав еден добар дел од мојата колумна во Нова Македонија, имав напишано за Филип Талевски. Значи, зошто? Ние немаме. Значи, ти сега да прошеташ по Македонија, па ти немаш играч што изгледа така. Не сметајчи ги сега 2002, тука е Емилијан Джорговски, или Анастасијевич. Па ти на една рака ги броиш. Кузмановски и Талевски се реално снаредни 5-6 години, тоа е нешто што е минимум. Велковски, Томовски, значи тоа не станува збор. Дали таја селекција од 96-та, која што беше 6-та во Алжир, која што се кажуваше и се наговестуваше како најталентирана репрезентација, соодветно ќе ја надградиме. Првенствено со 98-ма. Е што сега ги немаме, а треба да ги имаме. И, како крајно, со 2002-а, но тоа е сериозен, тие се 2002-а, тоа се деца што моментов имаат 20 години. Да, тоа е. Дел од нив имаат минорно искуство на меѓународен план. Тоа е голем проблем. Но, ако треба, пак викам, ако треба да се фати тој правец, ако треба да се ако така се постават работите. Знаеш како, генералот кажува така, војската оди натаму и натаму се оди. Но не сум сигурен дека 2000-та година има капацитет, дај Боже да грешиме, дека има капацитет да ја носи Македонија на нешто што е сериозно. Немам таков печаток, но ако некој таму во тој случен штаб, а ги има заедно имаат 500 настапи и кусур, викаат дека да, онде да. Ние треба да им дадеме простор да покаже. Првото прашање беше дали Кире Лазаров треба да остане таму кај што бев на ова, дали треба да остане. Во моментов ние имаме избор. И тоа тој ми вика, да, ако имаш пари, секогаш имаш избор. Мислам дека е лудост да го разговараме во моментов тоа. Нема ни потреба да го разговараме, но сериозна критика, сериозна анализа треба да се направи на тоа кој беше селектиран. Вие го имате сега Аларов, кој што игра во пролет на едно убаво ниво. Го имате Петров, кој што исто така има зад себе европски авантури, да ги нарача. Го имате Лазаревски, кој што моментално подпиша во Требње. Тие се сите генерација 94-та, едни од, мислам, другите 20 се 98-ма. Значи, имате, значи, Танковски, го имаме Танковски, кој што години вложувавме во него и беше на 2-3 надпреварување. Сега во моментов Танковски не игра кај или има мала минутажа кај Бабич. Да. И тоа мора да го реши до јуни. Тоа мора да го реши Танковски вака или онака. Доста седиме во сенка, доста играчите се задоволуваат со едни симпатични примања за македонски услови. Тоа мора некој да им го објасни дека тоа ќе заврши вака. Мора Танковски да носи екипа.
Ние го имаме Марко Мишески, кој што селекторот му даде и повеќе од сериозна улога. Дечкото нема играно европски натпревар. За кого разговараме ние? Не е проблем во дечкото што бил земен за репрезентација. Проблем е во играчот што размислува на начин дека во Вардар јас играм. Дојди и носи го Пролет, дојди и носи го Бутел, дојди Голден Арт, носи го во Суперлига подобро. Или, ме сваќате, значи, одговорност да земеш. Не е надпревар Вардар Радови за тебе да влезиш ти и да играш. Без да го омаловажам некого. Значи, тоа е сериозен проблем на македонски ракон. Кукуловски не знаеме во моментов каде е. Па колку играчи имаме ние? Ние имаме 30 играчи. Па тие ако не играат, кој ќе игра? Гогов, годинава е трет голман. Тој наредна година, ако не дојде да биде со Томовски во Вардар, подхитно мора да бара решение. Ако не... И тука има улога и нашиот стручен штаб. Да не се лажиме. Тони Джерона го донесе Пешмалбек. Така? Не Тони Джерона лично. Тимот на Тони Джерона. Така? Тука е Раско Стојкович, не, извини. Ратко Николич. Ратко Николич, извини. Ратко Николич, веројатно и некој луѓе што ние во моментов не ги гледаме или не ги знаеме или ги знаеме. Значи, Пешмалбек е сериозна инвестиција. Некој ти го создал во Франција и ти сега го имаш врхунски играч, го имаш на тацна. Сакам да кажам, таквите работи се случува и во фудбал. Имаме ситуации кај што минатиот селектор одеше по Европа и разговараше со тренерите на клубовите и со играчите. Да. Ако ти не најдиш клуб до декември, немој да рачунаш во јануари. Ало, значи, како ние... Па која е пораката према Мишевски? Јас се извинувам што земам конкретни примери. Но, која е пораката према Марко Мишевски, кој што упорно не игра таму, а ние упорно го викаме и викаме, да, антропологија, супер, цврстина, поврзаност на тело, има се, окей. Немаш на тревари. Тоа е, како да ти кажам, да се учеше фудбал од гледање фудбал и јас и ти сега ќе бевме. Да. Сакам да звучам малку и грубо, затоа што нема друго. Значи, ние набројавме сега 5-6 играчи во моментов што ми текнуваат, има сигурно уште неколку, кои што се генерација 98-ма, дел од нив 96-та, кој што ние инвестиравме кроз млади категории во нив и одеднаш се откажавме. И викаме, сега 2002 земаме. Тоа може би може да го поднесе некоја поголема нација. Мислам дека ние не можеме да го поднесеме и треба да се работи. Сакам да се вратам на Талески. Имав еден дел во колумната сега што помина пред 2-3 дена. А го прочитав денес, еден текст прочитав дека Гицел барал помош од психолог. Значи, данскиот десен бек, да. Гицел многу му помогнал психолог, имал некој проблем, значи во ситуацијава во спортот. Јас кажав дека моменталнава ситуација со Талески го надминува ракометниот терен. Талески со своја конституција, со се што поминал, не може да игра на онај начин. Или е крајно недисциплиниран, па шутира без, значи, во однос и кога треба и кога не треба, или е до таа мера уништен психички, што тој нема контрола на ситуацијата. Тој може да биде квалитетен, тој може да биде корисен за нашата репрезентација. Ако е крајен случај, колку и да звучи грубо, тој мора да побара помош од стручно лице. Тоа ниту е срамота, ниту е нешто страшно, за да може да се носи со теретот. Но оно што ја го гледам кај него се уште во изјавите, имам печаток како тој се уште да не ја научи лекцијава. Значи, мораш да си скромен, ако не можеш да покажеш, да работи за да биш подобар, а не да ние објаснуваме нешто, а на терен сме... Значи, затоа викам,
Кузмановски, Талески не станува збор дали тие ќе бидат тука. Како ние да му помогнеме на Талески, пошто Кузмановски во принцип игра во една сериозна лига, и имајќи предвид возраста и од каде доаѓа, пошто и тоа, да не бидеме реални, тоа има влијание, добива минутажа, и ќе добива минутажа. Кој е неговиот плафон е друга работа. И како крајнаца, Македонија беше голги години на големо надпреварување, но Македонија имаше во составот играч од калибар во кој што ретко која репрезентација на бившију простори имала. Yes. Не дека ги немала, него, ево, Србија не може да се пофали со таков калибар, Хрватска може да збориме, бил Балич, бил ова. Еве Словенија. Значи, што да прави сега Словенија? Значи, сакам да кажам дека ние бевме присутни, но ние мора да бидиме реални, дека системот, ако треба да го смениме, треба да го смениме од тоа дека сме играле ракомет со еден тип на играчи. Сад е друго. Кај што ние немало репрезентација во светот со таков десен бек што го имавме, што со пивоти како Столе или Мојсовски, што не можеме да ја дадеме 25 гола. Прашање беше дали ќе примиме поише. Да. Значи, реално, на поставен напад решаваме многу сериозни репрезентации. На транзицијата ни беше проблем и ни беше проблем ако примиме многу гола. Значи, сега е тотално, сега е комплетно различна ситуацијата. Лазаро хоче да убрза македонску игру ту, и ту нема збора. Има прилику да ради со овим младим играчима кои ќе ускоро сазрети за репрезентацију и да нив уведе у тај систем кој жели да игра. И дали са тим системом, дали е доволен успех по тебе? Дали е оптимум, ајде овако да поставим, по тебе да со овим, са таквим системом Македонија у наредних 5-6 година буде редован учесник европских светски првенства? Прво, поставување на систем во една... Прво, не верувам во унифициран систем на успех. Значи, еве, ние сега да вземеме системот на Шпанија. Имаме ние играчи кои што ќе го испочитуваат тоа во наредни 5 години? Или не? Значи, зошто скандинавците не го превземат тој систем? Јасно. Зашто Холандија го презела северниот систем, а не овај систем? Значи, нели, шпанската школа, ние постојано треба да изолираме на една страна, 2-2, 1-1. Пак идеме до поентата на индивидуален квалитет. Кој е тој што ќе биде изолиран? Игор Джорджиев, Емилијан Джорговски, Марко Митев или ќе биде изолиран Сандер Сагосен или Лук Стенс? Кој ќе биде изолиран? Па ако бидат изолирани во моментов овие млади играчи, во моментов, ја нивните кариери не им ги спорам. Тоа ќе покаже времето. Колку имаат работна етика, колку си амбициозни, колку одбрале правилни клубови и така натаму, и така натаму. Во моментов, ти можеш да го изолираш или да пати некого. Ти можеш да изиграш 2-2 на изолација, но ја како централен бранител од 2-0-5, тебе не ти мрдам од 7 метри. Па ти шутирај таму колку сакаш. Па на кој ќе му е спуштиш ти? На кој ќе му е спуштиш ти долу? На кој пиво? На никој. Така да, системот треба да се прилагоди. Но ние и системот неминовно без Лазаров дека ќе се убрзи играта, пошто ние ако не постигнеме брзи голови, ако сме постигнувале со во времето на Лазаров 5, сега мора да имаме 8, 9, 10, ако сакаме да бидеме конкурентни. А и антрополошки такви сме. Значи, нашите играчи не се големи, освен Талески, Кузмановски, другите се со низок раст. Тоа не е никакво ограничување. Нас ни покажа Кај Смиц дека не е ограничување. И Холандија. За Лук Стенс, така? Значи, да не разговарам. Значи, па и Исланд, континуирано, може да се јави еден играч што е висок. Ама во континуитетот, кога ја памтам, од Олафур Стефансон
и Петерсон. Да су нижи. Не се играчи кои што. Так. Но, пак ќе кажам. Се што работиш во ракометот, пак се сведува на тоа. Од колку можеш да одиграш еден на еден. Ние на ова првенство повторно бевме очајни во тој да. Ја не се сеќавам играч да сериозно противникот имаше проблем со наш играч да го сопри еден на еден. Па каде ќе ја направиш ти разликата? Нема. Тоа се се сведува на то. Еве го Гицел, сериозно си го користи вниманието на Хансен и неговиот тип на игра. Гледам и денес. Значи, има простор, трга еден на еден, не можеш да го чуваш. Еднаш го проаѓа, другиот пат, на тајмаут вика Гојун. Ве молам на изолација таму кај Гицел, излез петката нека излезе понапред, за да имаме можност да му помогниме. Значи, тој веќе размислува дека треба таму да помогни. Шом тој помогни таму, некаде ваму има некој играч што е сам. Значи, затоа викам, мора да го ставиме сега да се работи. Федерацијата, како што имаме многу пати кажано, со своето инвестирање, со условите кои ги создава, е над државата, над условите на државата, и тоа ништо спорно не. Иако видовме критики, оделе со чартер, се враќале со чартер. Супер. Ние одевме со автобус со отворени врати, тоа не значи дека некој сега треба доди. Иако морам да кажам дека убавите времења создаваат меки луѓе. Убави времења во смисла на добри услови. А тешка чврсте луѓе. Шејк Мохамед вика, јас, дедо ми се возеше на Камила, јас на джип, мојот внук повторно на Камила. Зошто? Зато што јас му омозложи све на син ми и на внук ми. Тие се ќе упропаст. И пак ќе дојдат на Камила. И пак ќе дојдат тешки времења и пак ќе се родат јаки луѓе. Така да... Да, но се причал некој ту причал. Мала дигресија, ама сакам да кажам. Ако чартер до Египет, 40.000 евра, 50.000 евра, добро, ако е тоа искористено како што треба. Но ние, да, што ни се случува? Ние го имаме сега на тие пријателски, го ставаме во ситуација Ѓорѓиев да ни игра среден бек, темелиме на него нешто. Да. Се враќаме назад, играме пријателски, една, две, три, четвртата не се изигра. Во сите три утакмици, тој ни е стартер и ни е важен. И почнува европското. Седма минута Ѓорѓиев излегува и не се враќа во терен. Тоа според мене е тотално нелогично. Па бил случен штаб од најдобрите наши ракометари, тоа е недозволиво. И ништо страшно некој да каже, да, тука јас може би погрешив. Игор Ѓорѓиев те треба многу повеќе да работи, ако сака да дојде и да заслужи. Иначе, која е пораката? Да. Так? Која е пораката, ако ние пак му рекажеме на Игор Ѓорѓиев, добро бе, ти добар си, ќе бидиш подобар? Не. Ти доби шанса. Ова го доби сега. Втор пат за да добиеш, има паркет да корнеш. Значи, пораката што е даваме на младите, ти има сега една дузина разочарани млади играчи 2000-та родени. Зошто ја не сум сега? Па ти утре ќе ти се дојде 2004-та, дете ќе речи, па зашто ја не сум на гол сега? Мислам, докаде ќе оди ова? Ние, нека поминат тие сериозна селекција на младински категории и нека малку го испечат за наетот, па ќе дојдат во ситуација да ќе дојде нивното време. Тоа е по мене, мислам дека една сериозна задача на Лазаров да се размисли. Мислам, кога зборам Лазаров, зборам за сите таму. Тука е Јоновски, Миркуловски, па и Црвенковска и така натаму. Значи, тоа е една сериозна задача, па крај краева и на Федерацијата. Дали ние во моментов можеме да се ослониме? Дали ние, еве, ќе поминиме квалификации бараш, дали можеме да се ослониме сега на овие деца да нареден март, април, јуни, јануари, не е битно, бидат носители? Мене ми е тоа малку нереално. Може би јас грешам, ќе покаже времето. Да. Дешавале се нелогични ствари нередко у македонском рукомету.
kečevi iz rukava, duhovi iz lampi, razne magije, pa... da, može me da očekuvame. Pak će kažem, nas svega nije imame nekoj nelogičnosti vo del na... Evo, sada povtorno imame proširuvanje na liga. Nije će imame sve 16 ekipi vo Superliga. A 16 ekipi, ne znam da li ima nekoj vo, na bivšite prostori Superliga. To je stvarno, treba da imaš stvarno kvalitetni ekipi. Što vo моментов мислам дека нема да донесе квалитет, иако ако мене ме прашувате, треба екипата во која што работам да влезе во Суперлига на тој начин и јас треба да навивам, така, треба бидам, да, прв треба да... Значи, но, ние, и тоа, ова е трета година со ред како менуваме систем. Значи, така да ние малку треба и во тој дел да поработиме малку, да ставиме некоја стабилност, да направиме еден убав притисок, зборам која зборам ние да направиме, значи, стручниот штаб, еден убав притисок, значи, да направиме еден, да се вратиме малку назад, да видиме каде е Танковски, каде е Кукуловски, каде е Лазаров, Лазаревски, каде е Аларов, каде е овој, каде е оној, да видиме дали можеме да им помогнеме Мишевски и така натаму, и така натаму, дали можеме да им помогнеме со тоа што кај крајеви да им се заканиме. Ти мораш да најдиш клуб кај што ќе играш. Дечко, нема друго. Вака нема поише да те толерирам. А ние праќаме лоши пораки и пак ќе се сведиме на тоа дека моабетот е тие се играчите. Така да, ако нешто треба да се поентира од ова се што разговаравме, е дека во секој случај во ова ситуација не треба да се разговара дали ќе има кинење глави, него треба само да се има еден, да се презентира еден убав план, да се поддржи, но и строго да се контролира. Зборам од јавност. Ние имавме ситуација, извини, че се вратам назад. Вадим, излегува список од 35 играчи. Таму нема некои играчи што сега ги спомнав 98-ма. Да. Шо мене беше нелогично. Во 35, ние немаме 35 играчи што треба да играат на врвно ниво. Тука мислам дека селекторот треба, не овој селектор, секој селектор, треба да излезе и да каже зошто е ова вака. Иде ситуација кај што го кратиме на 24 играчи. Ние повторно немаме како јавност зошто е ова вака, зошто е ова онака. И после остава простор за кој како сака да си го протолкува. Тука мислам дека ние треба да се работи многу, тоа се тие односи со јавност, кај што треба да бидеме запознаени. То и Србија има сличен проблем с тим. Поготово са... Тоа не е ништо страшно. Значи, да, Аларов не е викна. Затоа што во ова ситуација мислам дека тој играч е подобар. Заради ова и ова ми е потребен тука. Пешевски е викнат, затоа што мислам дека вака треба. Не е викнат Танковски. Зошто не е викнат? Заради тој. Танковски нема минутажа. Јас разговарав со Танковски. Тој ако не добие минутажа до јуни, повторно нема биде тука. Тој мора да најде клуб или да добие минутажа таму и така. Но, кого го викнавме ние? Играч што игра во втора лига. Па чекај сега малко. Не го викнавме од Франција втора лига, од Македонија втора лига. Така да, треба да имаме некаква... Сепак се работи за јавна личност. Ова не е националниот тим, не е приватен клуб. Тогаш... Ти немаш обврска, имаш обврска према Самсоненко, према Јорданов, према Михајловски и така натаму. Ова е јавна функција. Ти водиш национален тип. Тоа е на сите им припаѓа. Тоа е како министер да си. Располага со национално благо, со нешто што е ресурс национален. И ти во секој случај имаш обврска. Секој што мисли дека нема обврска да се отчита за нешто, не зборам за моменталнава структура. Зборам општо, за кој да дојде пред бил, после бил. Секој што мисли дека не треба да се отчита, е во длабока заблуда.
и ќе стигне сметката кога тога. Затоа што новинарите се интересна сорта. Yes. Ќе дојде ситуација кога ќе треба тие да го нападнат некого. А за да го нападнат треба да им даеш повод и да ги омаловажуваш и да не ги информираш или да ги информираш на некој смешен начин и така натаму и така натаму. Добре, окренули смо круг. Разложио си и расточио македонски рукомет на атоме и молекуле. Имамо пар поенти из ове приче, пар врло лепих поенти. Ја се само надам да ќе Македонија проќи бараж, наравно, уколико не добие Србију за противника, мислим да не може. Хвала ти пуно на разговору. Хвала ти пуно на Морам ти благодарам прво на поканата. Нашите стандарди се многу високи во моментов. Многу литвичката е многу високо крената, а условите во кои што работи македонскиот ракомет се, да не се изразам полошо, просечни, да не речам очајни. Значи, од ладни сали до немање инфраструктура. Ти немаш клуб со решена инфраструктура. Тебе Вардар ти нема решена инфраструктура во моменту. Зашо збориме ние? Ти Пелистер до лани во Битола доаѓаа данците и не знам кој и се зезапе дали е салата ладна или топла. Кој е тој клуб во Македонија што има сериозно решена инфраструктура? Значи, ти имаш екипи со буџети од 250.000 евра годишно. Ти викаат дека нема финансии општината, нема финансии клубот да реши грејење. Значи, тој некој некого тука зеза. Како крај на тоа што ние сега разговараме за Европско првенство, а ние под маса се соочуваме со проблеми екзистенцијални. Тоа е страшно. И тоа треба да се размислува каде оди ваучерот, кој го дели ваучерот, на кого, за што е потрошен, каде дава општина пари, дали треба прво да се почне од сала реконструирање, па после екипа, а не обратно. Тоа ти е како некој крај. Да, чуо сам да се у Битолју обечали да ќе решите инфраструктуру, видет ќемо. Надамо се да ќе тако бити. Пелистер Елуарфан има добра приказна. Има многу екипи, финансира многу екипи. Значи, учествува во многу надпреварување во млади категории. Ангажираше многу тренери во Битола, работат моментално. Греота е да нема свој дом за тоа таа фабрика да почне да работи, да произведува. Ја не сакам да ме сватат луѓето погрешно, дека ја зборо мора, значи, ако се одделува 1,5 милиони евра годината, 2 милиони, не е важно. Значи, дај некој амортизационен план да се направи таа сала што кошта 700-800 илјади евра наредни 10 години, да се намали од тој буџет, да се пренамени буџет, да ти имаш дом кај што ќе произведуваш. Ако нешто направи паметно Металург, тоа беше таа автокоманда која што ја направи една одлична тренинг сала кај што таму од сабајле до вечер се работеше и се изработи и го гледаме резултатот. 5-6 играчи од прва постава беа од таму излезени. Какви да се? И тоа е, тоа на крај крајва долазимо од тога да е тоа општи национални интерес. Апсолутно, да се има. Не само због спорта. Хвала ти јаше на гостовању. Чуваме се поново првом приликом да видимо шта ќе се дешавати и да се у следеќе нашем разговору вратимо на ово што смо причали вечерас. Јас ти благодарам, Маријановиќ. Се надевам дека Србија ќе продолжи, пошто искрено, прво, се доаѓам до Србија. Мислам, се надевам дека ќе продолжи таму кај што е трдната. Мислам дека е на добар пат од она што следам. Јас се надевам дека тука кај нас ќе се надминат некои суети и ситуации и дека ќе ја исцицаме целиот капацитет на македонскиот ракомет за во насока на подобрување на националниот тим, да порасне, да биде добар, не значи дека ќе бидеме присутни и да не бидеме присутни. Да имаме план за да еден ден бидеме присутни, а за еден ден и да бидеме и нешто повеќе, зашто да не? Ако само да имаме план и да работиме по тоа, па нека трае и 3 години. Што се 3 години? Ништо. Ништо. Так. Се слушаме во некоја друга прилика. Ти благодарам уште еднаш на поканата. Хвала тебе пуно на разговору.
čujemo se i vidimo se. Pozdrav i svim našim gledocima i slušacima. Uživamo u rukometu do kraja januara, a posle uživamo u klubskom rukometu. Sve najbolje. Tak. Pozdrav. Ćao, ćao. Spreman sam na još jednu žrtvu. Vredi se boriti. Živim za to. Moja familija živi za to. To je moj život. Uvijek na pobjedu.